Концесионерот Текстил, кој стопанисува со ловиштето Подлог, организира лов на шатки и гуски на полските терени, и тоа за ловци кои поставиле метеризи и ги претвориле оризните површини во езерца во кои ноќе слетуваат јата шатки. Ловот може да се врши само со дневна дозвола за членовите на друштвото. Значи, ловците што имаат изградено ловечки колиби, односно метеризи, може да набават дневни дозволи и да одат на лов. Пошто температурите се ниски, а нивите кои се припремени за ловечки колиби, водата е замрзана, дел од ловците можат да направат ловечки колиби и на река Брегалница, и тоа на делот каде што е дозволено за лов. Дозволите исклучиво ги даваме во ловиштето број 6, Подлог, затоа што во ловиштето број 5, Бање, немаме одстрел на шатка. Значи, ловците кои ќе изградат ловечки колиби, односно метеризи, и на река Брегалница, може да добијат дневни дозволи и да уживаат во спортот на дивата шатка. Шатка може да се лови и по течението на реката Брегалница со изградба на така наречени метеризи, но и тука се потребни дневни дозволи со цел да се има ред. Инаку ловците велат дека во текот на јануари и февруари очекуваат во полињата да слетаат јата гуски кои поради големината и начинот на кој се ловат се мощне атрактивни и примамливи.